Пред некоја година Peugeot реши наново да ја постави својата стратегија за спортски модели и го представи хибридниот 508 кој место GTI ја носеше ознаката PSE како кратенка од Peugeot Sport Engineered. Се одликуваше со најнапредна технологија за електрификација со кој 1,6 литарскиот бензински мотор со 200 конски сили беше засилен на вкупно 360 добиени од два електромотора. Погонот на сите тркала обезбедуваше одлични возни својства, а батериите со капацитет од 12 кВт електрична автономија од градски 50 на километри. Peugeot 508 PSE имаше аргументи за битка со германската конкуренција, но купувачите како да го игнорираа. Се очекуваше да опфати 5-6% од вкупната продажба на моделот, но стигна само до неколку илјади. Затоа и Peugeot пред очекуваниот редизајн ја прекина неговата продажба, како и плановите за лансирање на други модели со PSE ознаката. Иако официјално не беа докрај потврдени, се очекуваше неа да ја носат експлозивни верзии на електричниот 208 и бензинскиот 3008.